Започна процесот на аплицирање за реновирање на училиштата во рамките на четвртата фаза на ПЕП проектот на УСАИД. Општина Битола ќе аплицира со два проекти за реновирање на основните училишта Стив Наумов и Коле Канински. На овие две училишта се одлучивме од причини што само во овие две основни училишта останаа непроменети прозорците, односно вратите во основните училишта. Во сите други останати основни училишта е извршена промена и со тоа е заштедена голем дел на енергијата, односно на затоплувањето во основните училишта. Бидејќи овие училишта се две кои нема промена на столаријата, се одлучивме со нив да аплицираме во ова четврта фаза на ПЕП проектот во УСАИД. Реновирањето ќе започне откако комисијата во УСАИД ќе ги разгледа апликациите и ќе ги извести училиштата. За реновирањето на основното училиште Коле Канински се потребни околу 4 милиони денари, исто така и за во основното училиште Стив Наумов. УСАИД проектот, односно апликацијата и грантот што го дава УСАИД изнесува 30.000 долари. Значи останатиот дел ќе аплицира и општината, како и во останатите основни училишта, бидејќи таков е проектот, дел дава УСАИД, дел аплицира општината. Во претходните фази за реновирање на училиштата, реновирања беа извршени во основните училишта Тодор Ангелевски, Кирил и Методи, Елпида Караманди, Трифун Пановски и Крсте Петков Мисирков од Бистрица. Во моментов во тек е и проектот на владата со кој наставниците и професорите треба да добијат лаптоп компјутери. Во тек е доделувањето на компјутерите, односно се прибираат податоци колку наставници и професори има во основното и средното образование и таа бројка што ќе ја испратиме во Министерството за образование, воз основа на тоа ќе добијат училиштата, односно наставниците ќе добијат компјутери. Значи, како информација што имаме, дека сите ќе добијат наставници, но дека дел добиле, не значи тоа дека тие добија, останатите нема да добијат. Списоците на наставниот кадар кој треба да добие лаптоп компјутери се уште се испраќаат, а точниот датум до кога ќе се испорачаат компјутерите зависи од Министерството за образование и наука.